Она што може да кажеме дека до денес се откупени вкупно 20 милиони килограми тутун, со кои што е постигната просечна откупна цена од 222,5 денари, или некаде во износ во пари се близу 4,3 милијарди денари, од кои што 4,1 милијарда е веќе исплатено према тутунопроизводителите. Она што дополнително може да кажеме дека ова е една доста висока просечна цена постигната, би рекле историска највисока, каде што зборуваме само за споредба, 2018 имавме 214 денари просечна откупна цена, 2017 се постигна 217 денари, но ако ги споредиме и претходниве години, 2014 е некаде со 118 денари, додека 2015 е некаде 185 денари просечна откупна цена. Она што очекуваме да биде задржана оваа просечна откупна цена до крајот на откупот, каде што очекуваме според договорите, значи некаде околу 5 до 6 милиони килограми дополнително, бидејќи знаеме според договорите е вкупно 26 милиони килограми е планирано за откуп, така да и од ова посета директорот бевме уверени дека откупот продолжува по нормален тек, иако знаеме дека според динамиката некои откупни пунктови каде што е веќе откупено и се затварат, што е сосема нормално и тоа е во планот на динамиката. Она што може дополнително да кажеме дека сепак и ова година, знаете дека за прва класа 80 денари за килограм се субвенциите, втора класа 70 и веќе трета и други, четврта и други класи е 60 денари.